Македонската параглайдинг репрезентација во состав Мартин Јовановски, Дарко Станковски, Александар Гачевски, Ѓорѓи Ристовски постигна историски успех освојувајќи го третото место на светското првенство во дисциплината прелети, кое што се одржа во Франција, во градчето Шаму-Сир-Желон во северниот дел на Алпите. На 18-тото поред светско првенство учествуваа 150 надпреварувачи од 49 држави. Македонија досега нема освоено медал екипно во дисциплината крос-кантри на некое светско првенство. Единствениот медал освоен на светско воопшто во воздухопловните спортови кај нас го има освоено Мартин Јовановски, прво место во 2007 година поединечно во дисциплината прецизно слетување. Македонија освои трето место, за што е огромен, веројатно најголем успех во историјата на параглайдингот. Никогаш немала Македонија медал од светско првенство како екипа и ова е еден голем успех за македонската лига, за која го докажа својот квалитет и за нашите надпреварувачи. Неизвестно било до самиот крај. До последните моменти на трката борбата била помеѓу Македонија и Чешка за третото место, а разликата на крајот била само 2 бода. И особено беше интересно тоа што поради специфичноста на скоринг системот, неизвестно беше до самиот крај дали сме на подиумот или не, така што се одлучи буквално во последните моменти од кога следаа сите надпреварувачи и ние бевме во неизвестност, не знаевме дали треба ние да честитаме на победниците или некој нас ќе не честита и навистина беше онака како изрежирано сценарио за нерви вежбање. Меѓутоа на крај се испадна дека Македонија го освои третото место тимски. Нашите параглайдеристи велат дека ова е само уште еден мотив плюс за поголеми успеси во иднина. Овој успех е и мотивација за понатаму да се трудиме, значи да се вложиме во спортот, зашто видовме дека можеме и многу повеќе да постигнеме наредните надпревари. Наредната година имаме Европско првенство во Пегалхар, Шпанија, каде што веќе бевме пред известно време, надпреварувавме на светски куп, повидовме местото, видовме дека сме како на домашен терен и имаме шанси за повеќе од овој успех. Златниот медал го освои домаќинот Франција со 16.100 поени, а на второто место заврши Велика Британија со 15.517 поени.